Мартин и Ина имаат право да учествуваат. Светското ќе се одржи во Египет во октомври, ако не се лажем. Видете, тие се ретки моменти, би сакал да се почести, да имаме и нови генерации на златни медалисти, на прваци, и овој момент не треба да се испушти. Нормално, Египет не е блиско, средствата се малку поголеми од, нели, од државно тука и на турнири кога одиме во Скопје и во други градови. Се надевам поддршка од сите страни, почнувајќи од општина, па од влада, нашите спонзори кои досега не поддржуваа и децата вреди да ги пуштиме на светско. Па јас слободно ќе кажам дека се квалитетни и дека може да се вратиме и со златен медал од светско. Ништо чудно и ништо страшно и за децата. Тие се веќе, можам да кажам, ако се 8 и 10 години, имаат веќе доста искуство и ако ги гледате како играт и да не знаете колку години имат, делуваат на многу повозрасни, со нивната сериозност и концентрација.